Мината недела и повтор пат новото мнозинство му кажа ненаградно началник од Конјановске за неговите барања со реконструкцијата на објектот парк и изградба на велосипедски патеки со средства од проектот Smart for You Too. Тој од пресконференција потоа праша која ќе биде идната сериозност на општината за реализација на нови проекти, дека ситуацијата во Советот е една од причините поради кои Македонија бележи слаба искористеност на европските фондови. А што се однесува до парите одобрени од Министерството за култура за реконструкција на објектот парк, рече дека на барање на СДСМ прифатил. Во трката за пратенички места и желбата да биде спротивно од барањето на градоначалникот по секоја цена, гласаа сами против себе си, истовремено гласајќи против Битола и граѓаните на Битола. Од друга страна, СДСМ побара оставки од него и од секретарот на општината и вела дека цели 26 месеци Конјановски и Димитровски наместо да реализираат, манипулираат. Од пресконференција СДСМ праша: колку пари од Европската Унија имаат наплатено досега сите вклучени во проектот Smart for You Too од страна на Општина Битола? Колку консултанти за вакви услуги има ангажирано досега Општина Битола во проектот Smart for You Too и за која цена? Зошто проектот за реконструкција на парк, кој Конјановски тврди дека е 800.000 евра, стручни лица со пресметка по денешни цени го проценуваат на максимум 600.000 евра? Каде би завршила разликата од 200.000 евра? Што политичките партии препознаваат во целата оваа ситуација? Не ги поддржуваат ниту велосипедските патеки, а ниту пак одобрениот проект од нивната министерка за култура, не сакаат да го внесат во развојната програма со цел да биде изграден објектот парк кој што го бараја скоро 10 месеци. Ваквото однесување на СДСМ е најверојатно политичка пресметка помеѓу ривалите кои што претендираат да бидат пратеници во парламентот на овие избори во 2024 година. И од партиска пресконференција зборуваа на оваа тема. Дали со неприфаќањето на донацијата за проектот, кој тие го бара од страна на нивната министерка, Бисера Костадиновска-Стојчевска, испраќаат порака до централната власт на СДСМ, дека доколку повторно ја предложат Бисера за кандидат за пратеник од Битола, нема да дадат поддршка? Одговорницата директно Конјановски беше прашан за собраниските клупи. Како е градоначалник, добро е? А? Да, денот ви е така да ви биде интересен? Добро. Или вежбате седење во клупи советнички пратенички? Одобрувањето Конјановски го бараше пред да бидат распишани изборите. Сега Државната комисија за спречување корупција кажа што се не може да се прави од тој ден. Се поизвестно е дека оваа тема ќе доминира во текот на предизборната кампања, за тоа кој е виновен што реализацијата на парк ќе почека до после избори.